Today is a very important day. The court gave us the opportunity to present the plan, the plan which gives a future for Feni. It ensures its survival, its ability to stay as a unity for the employees, for the society, and for the country, to be continuous operation, and for Feni to have a bright future. За нас денеска беше многу важен ден, затоа што пред се имавме можност да го предложиме, да го представиме планот за реорганизација на Фени Индустри. Самиот план, всушност, значи обезбедување иднина за компанијата, нејзино понатамошно работење без никакви застои, понатамошен ангажман на сите вработени, исто така значи и идни инвестиции и сето тоа во интерес на компанијата, на заедницата и на пошироката јавност, односно и во интерес на државата. We are an investor that has been interested in Feni for a long time. We started with the process of reorganization. During the bankruptcy process, we have supported Feni in every step of the way in the past 6 months. Ние сме веќе долго време заинтересирани за Фени и ние практички влеговме во реорганизација на Фени со самото тоа што почнавме преку тој договор за преработка на руда да работиме со Фени и на тој начин ги задржавме капацитетите во оперативна состојба.